Место каде времето не минува, туку останува. Каде што тишината има тежина, а каменот памети повеќе од човекот. Таму на југот на Македонија, меѓу планините и стрмните долини, се протега земја што изгледа како стара запишана песна. Тешко се стигнува до неа, но еднаш кога ќе влезеш, како да влегуваш во сопствениот корен. Сурово, но искрено. Празно, но полно. Заборавено, но вечно живо. Место каде што секој напуштен праг, секој срушен чардак зборуваат за луѓе кои не се тука, но сепак сѐ уште постојат. Во Старо Мариово, кое се издвојува од Мало Мариово со некои незначителни разлики во етничките особини, народната носија, руфетот, е помариовски. Во селата од Мало Мариово во народното облекување се чувствува влијанието на соседниот предел, Прилепско Мариово. Врз белата платнена кошула, богато украсена со густо извезени мотиви во техниките писано, лозено и гребено, се носи сагија, саја, од бело платно или клашно, украсена со вез и богати поткитки од рески, кис. Околу половината се опојасуваат со долг црн платнен појас и ткаена волнена скутна. Прегач, фута, украсени со ситни мотиви и поткитени со густи волнени рески. Девојките од Мариово главата ја покриваат со бел туглем, украсен по мариовски.